Влезе пред неколку дена во Министерството е токму овој тарифник, со кој што владата во заминување и предходниот министер скриено од очите на јавноста донесе нов тарифник за нотарски услуги, со кој што ги изголемија услугите од 2 до 10 пати поскапо. Постоечките тарифи се од 800 денари до 3000 денари. И најскапата тарифа вие некаде 50 или 60 000 денари по вредносен договор, што и во моментов е прескапо. Истите тие тарифи со овој тарифник се зголемени од 2 до 10 пати, не процентуално, во пати. И секако дека на истиот ќе следува мораториум, нашиот министер ќе излезе со конкретен предлог пред владата, бидејќи овој тарифник е усвоен на владата, треба да важи од 1 септември, ќе следи мораториум на истиот и ќе се донесе соодветен тарифник. Првенствено, не само за тоа, и во делот на изборот на нотарите. Ние во Македонија имаме некаде, мислам, 226 нотари. Тоа ви е во просек по општина, по 3 до 4 нотари по општина. Тарифата минимална ви е 600-800 денари. Ако ја земеме за споредба една Чешка, каде што нотарските услуги, основната заверка, она фотокопија, верно на оригиналот ви чини 35 до 40 круни или преведено во евра, неполни 2 евра, и се завршуваат тие услуги на штант во поштите. Да, кај нас поштите, 5 евра без многу. Значи, ние сме многу побогати од нив. Мислам дека тука треба да следи сериозна ревизија на цените кои што ги плаќаат граѓаните, бидејќи не само граѓаните, и институциите плаќаат за такви заверки за соленизации. И изборот на нотарите не може да биде дискреционо право на министерот. Јавна тајна е за да се стане нотар дека треба да изводите една финансиска надокнада на тој кој што подпишува во овој случај министерот. Ние не влегуваме во власта поради такви нешта, ние сакаме дискреционите права на министрите. Интересни податоци да од Стопанската комора и од Стопанската комора.